Добро вечер, го следите централното издание на Дневникот. Еве што издвоивме за денес. Комесарот за преговори за проширување на Европската унија Јоханес Хан денеска во Скопје имаше средби со македонските политичари. Лозарите се принудени да го дадат грозјето било каде само да не им остане на нива. Во моментот во Тиквешијата се отворени неколку пунктови кои откупуваат грозје за повеќе македонски винарии. Од денеска Хрватска забранува да се користи нивната музика во Македонија. Јоханес Хан денеска беше во работна посета на Македонија. Тој се сретна со премиерот Емил Димитриев, лидерите на четирите најголеми политички партии, специјалната обвинителка и представници на граѓанското општество. Целта на оваа посета е да се утврди подготвеноста за престојните предвремени парламентарни избори, што треба да се одржат на 11. декември. Еврокомесарот Јоханес Хан денеска беше во работна посета на Македонија. Се сретна со премиерот Емил Димитриев, лидерите на четирите политички партии, специјалната обвинителка и представници на граѓанските здруженија. Целта била да се утврди подготвеноста за престојните предвремени парламентарни избори. Кајден денеска ги прашуваше велешани, што би им препорачале на политичарите доколку тие се на местото на еврокомесарот Јоханес Хан. Се за доброто на Македонија, на македонскиот народ. Да биде само. Да, оди работава кој што треба. Натака да има избори добри, да живееме, да не ни бегаат децата. Ја гледаат работа. Исполнети се условите за одржување на предвремени парламентарни избори на 11. декември. Ова е суштинскиот заклучок по средбите кои што Хан ги имаше со македонските политичари. Особено значајно за нас е да се случи овој значаен процес. Изборите се многу важни. Морам да кажам дека атмосферата беше различна во однос на предходните состаноци кои што ги имав со нив. Овој пат беше многу поконструктивна. Има едно прашање кое што остана отворено. Тоа е областта големината на изборна единица 6. Еврокомесарот Јоханес Хан потенцираше дека изборите се многу важни за враќање на Македонија на евроатланскиот пат, но дека подеднакво важно е спроведување на препораките од извештајот на Прибе. Редуцираниот откуп на грозје во Тиквешијата годинава од страна на некои традиционални откупувачи. Значително негативно влијаеше на целокупниот период во кој лозарите се принудени да настојуваат да го дадат грозјето било каде, само да не им остане на нива. Во моментов во Тиквешијата се отворени неколку пунктови кои откупуваат грозје за повеќе македонски винари. Во моментов Тиквешијата ја мачи еден од најгорливите проблеми, а тоа е откупот на грозјето. Редуцираниот откуп годинава од страна на некои традиционални откупувачи значително негативно влијаеше на целокупниот период во кој лозарите се принудени да настојуваат да го дадат грозјето било каде, само да не им остане на нива. Локалната самоуправа стои на располагање да им биде директен линк на лозарите. Првиот човек на градот вели дека тој заедно со службите на системот прават напори и интервенции колку што можат да го решат проблемот со откупот на грозје. Луѓето беа уценувани на некој начин да им се прими по пониска цена и тие немаа друг излез освен да го дадат за поевтина цена. Меѓутоа истовремено мојот телефон е и достапен до сите граѓани па и службите на локалната самоуправа да бидеме линк некој кој што треба да бери, кој што нема најдено купец, да им му помогнеме и да го упатиме кон некоја од прекупците, од оние кои што откупуваат за винарските визби и оние кои што откупуваат за странски купувачи. Убеден сум во тоа дека и кај Смедеревката нема да остане ниту едно зрно кое што нема да биде примено, освен оние кои што луѓе, кои што заради разлекувањето на откупната сезона, веќе го имаат обрано и нели да не трпат поголеми загуби, го имаат скапане тоа грозје и чека да втаса за да го варат раки. Инаку винарската визба по Вардарие по неколку дневниот застој продолжува со откупот. Оттаму велат дека во план е да се запаси праксата за прибирање на околу 500.000 килограми дневно, а вкупно спремни се да откупат уште околу 5 милиони килограми од сортата Смедеревка.
До сега во Неготинската визба се откупени и преработени околу 24 милиони килограми грозје, што е значајна количина ако се земе во обзир расцепканоста по откупувачи и винарији. Повардарие ќе продолжи со откупот, според информациите од таму, најверојатно од недела па наредните денови. Ова повардарие го прави заради тесното грло и заради преголемиот број на купци кои што минатиот викенд на продавачи кои што минатиот викенд ги закршија приемниот капацитет на ова винарска визба, така што стега ги разлабавуваат, ги ослободуваат своите капацитети. Во моментов во Тиквешијата се отворени неколку пунктови кои откупуваат грозија за повеќе македонски винарии. На лозовите плантажи има останато грозија од сортите Смедеревка и Станушина. Годинашниот фрот на лозијата се проценува на околу 180 милиони килограми грозија. Денеска започна викендот на отчет на ВМРО ДПМН. Првата панел дискусија беше насловена како 160 илјади нови работни места. Низ призмата на инвестиции и вработувања, земјоделие и инфраструктура, презентирани се проекти кои придонесоа за економско јакнење на државата. Вице-премиерот Владимир Пешевски, говорејќи на панел дискусијата, рече дека суштината на развојот на економијата е креирање на инвестиции, но е едноставно да создадеш поволна инвестициска клима, потенцираше Пешевски. Со кредитните линии од државата, компаниите се развиваат и отвараат нови работни места, рече министерот за финансии Кирил Миновски. Рамниот данок и неговото намалување значи отварање на градите на велите дроби за да вдишат малку повеќе капитал и во таа насока тоа беше вистински потек. И веројатно ќе треба додека стигнеме до некои многу пониски стапки на невработеност да се задржи оваа политика. Видите, се покажува дека таа дава резултат. Но тоа е само дел од она што почна. Значи, макроекономското обкружување е една работа, даношната политика многу важен аспект, и вкупната бизнис клима, би го нарекол трет глобален вака макроекономски параметар. Кога се говори за добрата бизнис клима, ниските даноци се многу важни, но повторно, само една мерка не е доволна. Значи, уведувањето на активни мерки на завработување, што се спредуваат кај нас преку Агенцијата за вработување, инвестиции во инфраструктурата се многу важни. Привлекувањето на странски инвестиции, креирање на полна клима за домашните инвеститори е исто многу важна. Една од мерките за да се развијат компаниите е обезбедување на соодветен access to finance, или тоа се вика пристап до капитал. Без соодветен пристап до капитал, односно пристап до обртни средства, компаниите не можат да ги реализираат своите бизнес планови и своите бизнес идеи. Обезбедувањето на овие кредитни линии овозможија токму тоа, да компаниите можат да ги реализираат своите деловни политики, своите планови, да успеат да имплементираат онаа компаниска визија со која што почнува секој бизнес план. Од тој аспект тие директно придонесоа не само во имплементација на тие бизнес планови, туку и да се креираат нови работни места. Заради тоа што целта на секој бизнес план е да направи некаков производ, да креира определена услуга. Тоа во крајна линија значи ангажирање на определена работна сила. Од тој аспект сите мерки, сите активности кои што се однесуваат на пристапот до финанси влијаат директно позитивно на генерирањето на економскиот раст и на развој на приватниот сектор. Се разбира дека access to finance е само една од мерките кои што придонесува, значи пристапот до финанси е една од мерките кои што придонесува за развојот на приватниот сектор. Две лица, АК-35 и АК-34, двајцата од Целогорно, Ризар и Велешко, вчера пополнок извршиле напад над полициска службеничка од Велес, додека службеничката вршала работа од областта на сообраќајот. Деталите во продолжение. Ноќеска во Велес, неколку минути по полнок, на улици Линтенска, две лица извршиле напад над полициска службеничка од полициската станица во Велес. Станува збор за лицата АК 35 години и АК 34 години и двајцата од село Горно Оризари. Додека полициската службеничка вршела работа од областта на сообраќајот, констатирала прекршок направен од АК, кој управувал мопед непозната марка. На даден
знака да го запре мопедот. Истиот продолжил со движење и застанал на наведената улица. Откако полициската службеничка им побарала документи, лицата почнале да ја навредуваат, а потоа била влечена за униформата и била физички нападната. Се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот. СДСМ обвинува дека граѓаните кои ги платиле дрвата за огрев се уште не ги добиле од шумското стопанство Бабуна, а тие пак во писмената реакција пишуваат. Доселењето кое се јави овие денови во испораката на дрвниот материјал е од објективна причина, поради блокада што беше направена на локалниот пат. Пишува меѓу другото во писмената реакција. Деталите ги има колешката Валентина Михајловска. Грејната сезона започнува, а граѓаните на општина Велес се уште ги немаат добиено платените огревни дрва од шумското стопанство Бабуна, обвини Весна Стојанова Богоевска од партиската говорница на општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Таа запраша каде се дрвата на граѓаните кои биле платени пред 8 месеци. Бараме на сите граѓани кои ги платиле дрвата за огрев, јавното предпријатие Македонски шуми веднаш да им ги достави, бидејќи грејната сезона е почната. За сите злоупотреби на штета на граѓаните ќе има одговорност, ќе одговарате. Шумското стопанство Бабуна Велес работи законски и во интерес на граѓаните, се вели во писмената реакција на шумското. Наспроти овој начин на манипулативно делување на СДСМ и заради одговорноста кон јавноста, чувствуваме потреба најодговорно да информираме дека огревно дрво во Велес има за секој оној кој што навремено уплатил средства. Доцнењето кое се јави овие денови во испораката на дрвниот материјал е од објективна причина поради блокада што беше направена на локалниот пат. Секојдневно до складовите на шумското стопанство Бабуна Велес се врши испорака од 150 до 200 метри кубни со камиони, а од следната недела ќе пристигне и воз со поголема количина дрва, се вели меѓу другото во писмената реакција на шумското стопанство Бабуна. Од денеска Хрватска забранува да се користи нивната музика во Македонија. На забраната реагираат и музичарите од соседна Србија, Жејко Јоксимовик, и фронтменот на групата Ван Гог, Звонимир Џукик. Тие велат дека тамошниот сокој не ги прашал, а во нивно име забранил да се емитува нивна музика во Македонија. Изјавите од музичарите како да не допреа до ЗАМП. Од денеска забрането е да се емитува и хрватската музика на телевизиите и радијата во Македонија. На забраната реагираа и музичарите од соседна Србија. Жејко Јоксимовик и фронтменот на групата Ван Гог, Звонимир Џукик и Џуле, велат дека тамошниот сокој не ги прашала во нивно име забранил да се емитува нивна музика во Македонија. Овие двајца пејачи се лути на одлуката на ова здружение. Тие порачаа и понатаму да се слуша музиката, бидејќи таа ги руши сите граници. Јас сум се побунио против. Јас јавно се побунив на одлуката на ЗАМП и Сокој, за нивната рестриктивна одлука. Мислам дека нашите песни не се виновни и мора да постои друг начин за решавање на проблемот. Јас сум сигурен дека постојат и други автори кои го делат моето мислење. Јас пред неколку дена јавно кажав дека сите песни кои ги имам создадено јас и песните кои сум ги создал, а ги изведуваат моите колеги се слободни. Доста е веќе за сите институции кои преку креаторите, кои цел свој живот го посветиле дали на музиката, на сликарство или на било кој вид уметност, доста веќе префрлувате едни на други без наша дозвола, без наше знаење. Тоа е мој став. Не знам како останатите колеги гледаат на сето ова. Тоа е мој став и јас стојам позади тоа. Се обидов да го добијам првиот човек на ЗАМП, но не ми одговори на телефонскиот повик. Не се согласувам, многу сум лут и многу сум разочаран дека во 2016 година, во 21 век, постојат луѓе со такво размислување. Инаку ЗАМП по 20 септември воведе забрана за радиодифузно емитување на македонска музика од околу 6000 автори, за кои тие тврдат дека ги застапуваат по конфликтот со Министерството за култура поради формирање на паралелно здружение СОКОМАП и уривање на тарифникот, како и закани за одземање на нивната лиценца. ЗАМП забрани емитување и на црногорска и словенечка музика.
Во домен на своите надлежности против пожарната единица одржа обука за вработените во општата болница во Велес. Согласно Законот за заштита при работа, во сите институции се вршат обуки на секој 24 месеци, а само иницијативно би требало да се прават вежби во текот на годината. Едукација за превенција од пожар и други непогоди за вработените во јавната здравствена установа Обшта болница Велес одржа територијалната противпожарна единица. Ова следи по подпишувањето на меморандумот за соработка. Согласно Законот за заштита при работа, во сите институции се вршат обуки на секои 24 месеци, а само иницијативно би требало да се прават вежби во текот на годината. Обуката опфаќа теоретска настава, каде што ќе им се покаже на луѓето како при елементарна непогода како да се понашаат, односно како да ги спасат собствените животи, односно животите на пациентите што се наоѓаат на лекување во истата болница. По одржувањето на неколку часа обуки, ќе се одржи и показна вежба, односно симулација на пожар и евакуација на сите во болницата. Територијалната противпожарна единица упатува апел до сите институции да се пријават за да им се изврши обука. Целта е што полесно да се справат при било какви елементарни непогоди. Парламентарното собрание на Советот на Европа ќе ги следи зборите во Македонија закажани за 11. декември оваа година. Македонското национално биро за осигурување денеска ќе потпише договор за заштита на посетители во Хрватско биро за осигурување. Вестите од Македонија во продолжение. Изборите закажани за 11. декември ќе ги следи парламентарното собрание на Советот на Европа, зашто бирото избра ад-хок комисија во која се представени сите политички групи на Паневропската асамблеја. Во делегацијата се наоѓаат вкупно 20 парламентарци и уште 12 нивни заменици, како и представници на секретаријатот на парламентарното собрание на Советот на Европа. Делегацијата најверојатно ќе ја предводи Стефан Шенах, кој веќе престојуваше во Македонија на 26. и 27. април во предизборна мисија, која беше направена проценка на политичката клима за предвремените парламентарни избори закажани за 5. јуни, чиј датум потоа беше поместен за декември. Во делегацијата која ќе ги следи изборите се наоѓаат и двата известувача за Македонија во Комисијата за следење на обврските на нашата земја, превземени со членството во Советот на Европа Лис Христо Ферсен и Валерију Гилетчи. Парламентарното собрание на Советот на Европа ја испраќа својата делегација на покана на председателот на Македонското собрание Трајко Велјановски. По Србија, Турција, Грција, Словенија, Босна и Херцеговина, Швајцарија, Луксембург, Црна Гора. Македонското национално биро за осигурување денеска ќе потпише договор за заштита на посетителите со Хрватското биро за осигурување. Овој договор ќе им овозможи на возачите од двете држави во случај на сообраќајна незгода да добиваат информации по ефикасен надомест за евентуално направената штета. Најмалку 20 лица загинаа при експлозија на автомобил бомба во близина на граничниот премин Баб Ал-Салама на границата на Сирија кон Турција. Новоименуваниот генерален секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш изјави дека е време да се надминат поделбите за завршување на војната во Сирија. Вестите од светот. Најмалку 20 лица загинаа при експлозија на автомобил бомба во близина на граничниот премин Баб Ал-Салама на границата на Сирија кон Турција. Според извори од бунтовниците, при нападот се повредени 10 лица кои се пренесени во болница. Бомбата експлодирала во близина на контролниот пункт на борци на бунтовничката група Джабхат Ал-Шами, која е дел од Слободната сириска армија. Низ преминот Баб Ал-Салама, во чија близина е извршен нападот, е главната врска меѓу деловите во северна Сирија под контрола на бунтовниците и Турција. Антонио Гутереш, новоименуваниот генерален секретар на Обединетите нации, изјави дека е време да се надминат поделбите за завршување на војната во Сирија.
Тој децидно истакнал дека без оглед на тоа какви поделби можат да постојат, сега е уште поважно да се обединиме. Крајно време е да се бориме во мир, порачал тој. Генералното собрание на Обединетите нации, кои има 193 земји членки, го изгласа поранешниот премиер на Португалија Гутереш за нов генерален секретар. Денеска имавме сончево и топло време со температура до 25 степен. И утре не очекува слично време, но од недела не очекува дожд и заладување, најавува УХМР. Да ги погледнеме деталите. Тука е крајот на дневникот и јас ви посакувам пријатна вечер.